Šuti pred mene. Излегов впорен од работ. Има ручек. Супер. Иван, праша за оно што ти реков? Е, Лиле, давај ме човече, те не ми е добро. Иван, ај седни јади ко човек. Мора да идам. Каде? На контрапротест. Не изгледаш добро. По-добро одмори се. Зато не е за тоа. Друго сум уморен ја. Од идење по протести, од мафтање со знаменца, од типови ко Душен, што ми викат како ми дават прсти, ја барам цела рука. Не, од тоа сум изморен. Е, отидов ја. Е, извини за ова. Стварно не успев да прашам. Ајде, се снајдам само. Чао. Лици. Аристократска лепота. И ти викам, се јавија доста луѓе, ама уште никој конкретно закаже за термин. Сеја не знам шо ќе биде. Каде бе тоа? Имам нешто работа. Ние исклучија и струјата. Овде веќе не се живее. На работа не одам зашто се плашам дека стварите ќе ни ги исфрлат на улица. Се пријавивме за социјални станови, на пописот сме, чекаме одговор. На некој им се јавија, на повеќето. Се плашам дека со децата ќе останеме на улица. Не ми се верува, ей. Не може да познам да не ми каже дека оно. Нели сега тоа кај вас се одлучува? Ти не си во тие комисии таму? Мамо, не си човек ако не ја помогнаш. Гледа у какви услови живеат. Еј, Виктор, дојде бе. Мамо? Мамо, шо ти е? Ја го подпишав список. Тој што не го одобри. Со Тања, Вангелова на него. И шо? Кој ќе приметат, ќе го сменат. Знаете за колку помали работи отпуштаат? Не позова. Не може тоа тек така. Мора да има некоја процедура. Јала сум. И ќе ме слушаш внимателно. Температурава не ти паѓа. Мораш да идеш на доктор. Утре ќе идам. Ајде, мамо, ми изгаси светло да пробам да спијам. Јана, ајде ки ти се улади кафето. Еве идам. О, подобро изгледаш денес. Немам температура. Не знам што ми беше ноќеска да ти кажам. А ти, што си вака срекна? Денеска ќе добијам отказ. Срекна си што ќе останеш без работа. Каква финта ми кажа Бојан. Значи ќе си одам, ама ќе си одам со стил. Шо Бојан? Каква врска има Бојан? Ајде, луѓе, ќе нафати гушва. Не знам зошто го ставиле тој список. Јас не го одобрив. Па и тој Марко, не ли гледа што става да му емам тоа племето да му емам? Извини, извини, молим тама. Знаеш дека ми роварат зад грб. Знаеш дека уште се тука тие нивните. Добро, добро. Ти
јавам веднаш, ајде. Ајде ќе. Шуми не даде нас, а? Миленко те бараше неколку пати. До сега 100% му кажале дека сум оде. А што правиш со телефонот? Гле, ако ти е незгодно, слободно излези. Бе, два ли си ти нормал? Абе, свеста ли си ти што направи? Абе, имаш ли ти памет? Со кој памет го објави тој список? Не те разбирам. Не, не разбираш. Требаше само да го земеш, да го подпишеш и да го дадеш да се објави. Список одобрен од партија, подпишен од двајца мили, се нашла Лили Марковска да прави проблем, а? И па не подпишувам местени списоци. Што? Тоа што чума. Што ме гледаш, ма? Ја ли ќе го јадам заради тоа што ти си играш курташак со оваа наша институција? Слушај, ако толку сакаш да се објави тој список, што не го подпишеш, бе ти, а? Ама читко, новинарите убаво да ти го прочитаат името. Елена! Најди го Марко. Кажи му веднаш да го тргне списокот од ВЕП. И нека каже дека било грешка. Одма! Одма! Професорка, моја по математика е вештар го споредва со вас. Фала ти. Кажи ми, дали имате нешто слободно термини? Да, имам. Зашто? Имам една пријателка сега да почне. Слободно, за... да, дај бројче. Океј, готово. Пријатно. Ајде, чао. Е, мамо, како помена? Добив отказ. Шо збориш, бе? Мамо? Мамо, бе? Озбилна си? Да, бе, Јанце. Ајде да наздравиме. Не можам, знаеш кога треба да идам на факултет. А. Океј. Ти добра си сигурно, така? Ево тука влегле крците. Кој идиот е? Тоа е тоа, Джиби. Слушам, Сибилка и Столе, а? Стефаниско ми кажа, Сибилка е него мал. Да. Озвонно боки? Со најголемиот целјак си другар? Е, можда и јас сум најголемиот целјак. Не, боки. Он прв почна нас на матрицира. Па и не е баш така, Джипстер. Знаеш кај живеја Столе? Не можев ни ја влезам, а шо ми падна незгодно. Во што незгодно? Ти текнува кога правевме влог за патиките на Столе, а сега сватив дека он немал никај да живе. Да, добро. И сега шо? Епа, сега прво морам да го избришам тој влог, пошто вака испаѓа кај сум поголем селјак од него. А после, ќе видиме, ќе му се одложам некако. Момо, шо бриш? Боки! И кидам да видам. Ало, Виктор, имам нешто за тебе. Абе, 100 пати боље од влог. Ке ти пратам одма. Дајм го на овие твојове, нека го објават. Денес сакам да ви покажам како секој од нас може да направи многу за себе и за обштеството, само со еден телефон со камера, ако има храброст да снима тоа што највеќе треба. Прекинувајте го снимањето на помали делчиња и така ќе имате и многу повеќе меморија. Четврто,
треба бидете стабилни додека снимате, за да не му се слоши на тој што ве гледа. И пето, ако сакате да снимате с Кришно, треба да имате малце фантазија. Добра професорка што даа часи по математика. Па. Уште сте само Михајло? Сериозно? У сите фрките бе, тоа ти е најважно. Уствари да ти е, мислам дека веќе не е твоја работа, лек. Сакаш? Ајде да се видиме. Да направиме муавет. Која поентата, јонака ништо не сменат. Е, средив да го остават Михајла на раат. Сакаш ми го даеш USB-то? И да ти зашо си дошол. Ке дојам некој ден на работа, ке ти го вратам. Посред, си како е моја, така да неам шо ти го враќам. Ке избришам се од него живо. Ајде бе. Ако имаш некоја друга копија, е, тоа не можеш да го знаеш, така? Чекай. Дојде да видиш ти ова. Резултатите од распределбата на социјалните станови беа експресно повлечени и заменети со нови, на кои има и членови на владеачката партија. Епа, не подпишувам бе месени списоци. Епа, ќе подпишеш, ма. Ќе подпишеш и урок. А ако не подпишам? Ако не подпишеш, ќе ги најдеш тој тој бојник. Не, мамо, значи за Златна во Мара си. Анжелина Джули и ја, тие сме. Шутија се. Лошо ми е. Ај, овец е брзо. Тото, мама стана славна. Море да јебе, матер да јебе. Медвај сум спасил жива глава. Бев на тоа контрапротестот која се појави тој при... со толкава фотка од мене и мајка ти на одмор у Грчка. Абе, жив ќе ме растагне, а жив ќе да не се појави Дуле. Не, не, кажи ми само. Кажи ми, дал си нормална ти? Шо ти е тебе? Дадов отказ, бе. Ете, нема да ти сметам више. Отказ? Се, шо ќе правиме, а? Тату, живе, значи, ќе се знае да ме нисе си ке... Дете, молам. Тато! Тато! Иван! Кажат шо филозофира се овој, има само 15 години, ама шо знам, некои настани у последно време ме натера да мислам како у животов се може да се смени за една секунда. Читав на блогови по интернет за онакви листи, па мислев дека не е лоша идеја и јас да направам своја. Затоа, имам листа на тема 5 работи што секој треба ги направи пред да наполни 20 години. Под 1. Секој треба да има куче или маче барем еднаш во животот. Кој не осетил како е да ти се радува куче кога ќе доеш дома, ништо не знае. Под 2. Дечко или девојка, симпатија или зозбилно, не чекајте, не се срамете. Најдете си некој супер. Нема што да се губи време од околу. Тоа важи и за тебе, Джипстер. Доста беше више манијачење по Фейсбук и двумење. Кажи више еднаш на Тамара дека ја сакаш и готово. Под 3. Научете нов јазик или нов музички инструмент. All you need is love. Ми каса е сукаса. Компренде? Под 4. Вика не е работа ако човек се бави со тоа што го сака. Мене знаете што ми е ноум нонстоп. И ќе го правам тоа се додека можам. Под 5. Направете листа на 10 работи што најмногу ги сакате и гледате да ги направите што побрзо. Еве некои сугести. Стефанеску вика да научам да возам мотор. Еве Игор сака се качи на Фиджи. Фани сакала да плива со делфин. Еве Марко вика сакам да водам љубов со Јапонка. Су вило туристи низ град и не му е толку сулу да идеја. Поентата ми е. Искористете го времето за да го правите тоа што највише го сакате. Ете толку од мене. А сега вие направите вашата листа од 5 работи и споделете ги прашањата на вашиот ЗИД, профил или канал. Како е тато? Не знае заспа. Цела ноќ гореше. Не знам, никад го неам виден овако. Кој ќе ме носи школа?
Ја ќе те носам, ајде рипе. Да не имам... Будам се на работа, така? Не, не, остави го на капуз. Лила. Лила. Дојди малку. Тато? Е. А мајка ти отиде? Кога закажа на доктор? На утре. Не се секире, ништо страшно, стресе ова. Ајде да каснеш нешто, може? Може. Ајде. Тато? Имаме помаранчи сок, че да изцедам. Мислам дека нема. Ај ке тркнам, ке зјам. Не бе седи, не може, нема. Не, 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 кидам, ни ти лоши идеото. Добре. Купив цвекло, јаболка и лимон. Кај си? Тато! Да. Кога имаш? 39,8. Ај, легни, он мори малце, ке ти исцедам на супче. Ваше. И ти направам чај да се припотиш. Пак? Да, пак. Ајде. Си на работа? Ами ја ми часови веќе. Ке се снајдеш сам. Да, живе. Мала ќе тоа се. Не, ако треба нешто от твоја, кажи. Не, како нокеска, ама пак имаш. Ке зема апче за температура. Скрчен сум ке си легна. Не се секирете, утре идам на лекар. Ова ти е упот за ренген. Ке направим едно ехо. Може да е пневмонија. Упативете се приоритетни. Резултатите ќе бидат веднаш. Фала, доктор. Нека од твоите имаш тука? Зашто? Не можам да те пуштам додека не ги видам резултатите. Може ќе треба да те задржиме некој ден. А
кога ќе бидат резултатите? За пола сат. Добро. Ќе почекам надвор. Фала уште еднаш, доктор.